И Кочани е дел од републичката кампања на Црвениот крст за реализирање бесплатни освежителни курсеви за пружање прва помош. Истата се одржува под мотото «Прва помош на патиштата, твоето незнаење чини живот». Целта е да се подигне јавната свест и анимираат возачите да се подсадат на заборавените знаења и вештини во делот на пружањето на прва помош на повредени лица во сообраќајни незгоди, со што може некому да му се спаси животот. Во Кочани се одржаа два курса со територијалната противпожарна единица и со полицијата, а за останатите возачи ќе се реализираат до крајот на август. Планираме да организираме и освежителни курсеви за возачите кои сакаат да го освежат своето знаење или да добијат некои допълнително знаење во делот на првата помош. За таа цел на 21 и 29 август планирано да се одржат вакви освежителни курсеви во просториите на општинската организација, така да ги поканувам сите заинтересирани граѓани кои сакаат нешто повеќе да научат или да го освежат своето знаење во делот на првата помош, да не контактираат и да може да не посетат нови освежителни курсеви. Трејањето на овие освежителни курсеви ќе биде во рамките на 90 минути и ќе бидат водени од страна на обучен предавач по прва помош. Со оваа активност Црвениот крст се вклучува поради фактот што во летниот период се зголемува бројот на сообраќајни несреќи, така што наша цел е нели да промовираме првата помош како материја, како сет на правилно укажување на техники со кои можеме да спасиме човечки живот или да ги намалиме последиците од самата повреда нели во настаната во сообраќајна несреќа. Кампањата за бесплатни курсеви по прва помош ќе се реализира 2 месеци, односно започна од 15 јули, а ќе трае до 15 септември. Иницијативата доаѓа по фрапантните податоци од терен за бројот на жртви во сообраќајните незгоди на патиштата во државата. Сите заинтересирани возачи може да го пријават своето учество во бесплатните курсеви во просториите на Обштинската организација на Црвениот крст Кочани.